Незрели бели дробови, а не физичка повреда е причината за смртта на новороденчето од Арачиново, кое починало на 1 октомври на Клиниката за гинекологија три дена по раѓањето. Во наодот е констатирано дека нема физичка повреда на било кој од органите, односно дека по отварањето на градната и абдоминалната празнина, васкуларните органи се со уреден анатомски статус и морфологија. Како причина за смртта кај новороденчето се наведува респираторна инсуфициенција на респираторниот стрес синдром, односно незрелост на белодробието, стои во соопштението на гинекологија. Од клиниката го објавија резултатот кој покажува која е причината за смртта. Но дали било соодветно лекувано ќе проверува стручна комисија формирана од Министерството за здравство. Овој случај предизвика бурни реакции во јавноста. Семејството се сомнева на пропуст и најавуваат тужба против ГАК, а беа објавени и документи дека новороденчето долго било реинтубирано и притоа е оштетено грлото. Процедурите се таму почнати според моите информации. Еве, веќе при крај сме со извештаите, веќе од инспекторатот имаме, од работната група ќе видиме од клиничка гледна точка каков тип на извештај ќе добиеме. Исто така ќе видиме од Институтот за патологија каков тип на извештај ќе добиеме и на крај ќе бидете информирани соодветно. Државниот санитарен и здравствен инспекторат вчера направи вонреден инспекциски надзор и не откриле пропусти, а случајот го испитува и обвинителството кое отвори предмет. Сања Димитровска, Сител телевизија.